За убиецот Усиен Рашидов од Кочани, законот предвидува казна од 10 години па сѐ до доживотен. Станува збор за тешко кривично дело кое според Кривичниот закон на Македонија, член 123 став 2, може да биде санкционирано од најмалку 10 години до доживотен затвор. Толкуваат правни експерти за ТВ Стар. Според нив, исклучително тежок момент во вчерашното злосторство е свирепоста на начинот на извршување, но и неговото долготрајно планирање на убиството. Ова е крајно отежнителна околност за осомничениот при одмерување на казната од страна на судот. Појаснуваат нашите соговорници. Инаку, веднаш по злосторството, Рашидов во полицијата и пред истражниот судија се однесувал крајно смирено. Не разговарал со никого, ниту пак одговорал на прашањата од истражните органи. Доцна во ноќта Усеин Рашидов е пренесен во Кумановскиот истражен затвор и е во притворскиот дел. До утринава тој не побарал ниту вода, ниту леб, а извори за ТВ Стар велат дека таму исто така не прозборел ниту збор. Рашидов од убиената Танкица Младеновска досега изнудил 7000 евра, принудувајќи ја на кредити од банка и брзи кредити. Од истражниот судија на Рашидов му е одреден 30-дневен притвор, кој најверојатно ќе продолжи сѐ до изрекување на правосилната пресуда.